Јас мислам дека после 24 години, дека ова општество би требало да е зрело, доволно зрело, да може да продолжи понатаму кон иднината. Како и да е, шоферот може да се извади на тоа дека пуштил некоја радиостаница рендом да се. Да, да, во Значи, медиумската одговорност е исто така таму важна и може секогаш да се вадат на тоа. Тоа што може да се каже, или тоа што ти го кажа овде, е градските власти прво да се погрижат за квалитет на превозот, а потоа да сватат дека квалитетот на превозот исто така е и на тоа како и што слушаат, каква е безбедноста, меѓутоа исто така и атмосферата во автобусите. Ако вие пуштате музика или создавате атмосфера која може да предизвика насилство и леење крв, тогаш имате проблем. Зошто не пуштат џез? Зошто не пуштат класична музика? Во времето има Или образовна емисија?